На собраниските службеници местото име на работа среда работното време, а не на кафе на улица Македонија. Вака коментира собраницкиот спикер Талат Џафери, откако беше снимен како со погрдни зборови им се обраќа на вработените во службата. Ова е снимката која излезе во јавност пред речиси две недели. Реакции имаше многу, а Џафери вели, нема објаснување и додава дека не чувствува потреба да се извини. Ако некој мисли дека ќе ја пуштам службата да не работи, се лаже. Имаат 8 часа работно време и толку треба да се на работното место. Цовките не беа кон вработените, туку кон нивниот однос кон работата што ја имаат, а не како што сугерира опозицијата, тврди Џафери. Додава дека пратеничката група на ВМРО ДПМН е која што ја блокира работата на собранието, треба да води сметка за тоа што самите тие го направиле, а не да оценуваат дали председателот го прекршил етичкиот кодекс. Ова не е лов на вештерки, туку вработените направиле грешка со тоа што доставиле погрешни материјали за седницата, кажа спикерот на брифинг со новинарите. Неизвестно е дали ќе се поведе дисциплинска постапка против службениците, но за случајот е покрената соодветна процедура во Комисијата за деловнички мандатно-имунитетни прашања и материјалот е процесуиран. Џафери за сега одбива да коментира дали има основ за негова суспензија. Потенцира дека со деловник за работа се пропишани надлежностите, а собраниската служба треба да создава услови за непречено одвивање на седниците, затоа што собранието има создадени услови за нивно работење. Лани се набавени 100 компјутери за конкретната служба.